сам. Насмеан към тебе. Зошто е ново време? Зошто е нов век? Што повеќе? Откривам от себе. Околината попристојна, бејбе. Ставот, тој што ќе ме крене. Ставот, исто така тука ќе ме сјеме. Ништо нема везе. Малку е тензично, малку е познато. Малку е крв, малку времето медно во мен. Малку е прозирно, малку е стаклено. Малку е крв, малку времето медно во мен. Не е страшно, што ништо овде не е во ред. Страшно е тоа што насите ни е окей. Феномен на ракја, ајвар и пиво. Проде се на нов начин. Ново ниво. Е колку ми е убаво, што те гледам ваков насмеан и среќен пролетен и светен. Ил ми е матен видо, ил близо ти е зидо. Или прашање тоа единствено остане. Што ако можам да бидам 200 години напред, кога сум роден во 16-ти век. Немаше да биде така, ако. Изминати ме 30 години. Не работаме за колко, наместо зашто и како. Смотаници. Тенар вързан за ево. Кој кого донесе и кој мисли на експорт. Малку е тензично, малку е познато. Малку е круг, малку време то мену. Малку е прозирно, малку е стаклено. Времето менува. Не е страшно, што ништо овде не е во ред. Страшно е тоа што насите ни е окей. Феномен на ракја, ајвар и пиво. Проде се на нов начин. Ново ниво. Страшно.